слушам од проверени извори, секогаш треба да има некоја резерва околу тоа, дека поздравот од Бугарија е дека додека е Александар Николовски министер во владата на државава, дека нема да има договор со Бугарите, нити запирка да се смени во постоечкиот договор, што дури да не е точно, а најверојатно може да е точно, создава веќе проблеми, бидејќи него на ниеден начин таа област не му е надлежност. Во Брисел велат дека за било какви измени во тој договор, во тоа што е европска рамка, треба да се заборави било каква опција во која содржи алтернативни решенија, не знам, одложено спроведување на тој договор. Тоа е последната порака која знам дека доаѓа од Брисел. Значи, се работи според моите извори за порака поздрав до Мицковски од врвно ниво во Бугарија. Бидејќи овдека не се работи во крајна линија дали ќе се сменува договор за соработка или така, туку се работи за менување на клима. Се работи за еден-два настапи во кои што би се оставил еден простор да некои работи поминат полесно по нашата. И тоа е речено не, додека е тој човек таму нема да има никаков знак на позитивна. Не знам.